Во последните 24 часа се направени 1697 тестирања, а регистрирани се 194 нови случаи на ковид-19. Во Скопје 77, Куманово 9, Дебар 3, Штип 5, Прилеп 11, Тетово 16, Струга 3, Велес 5, Битола 6, Охрид 2, Кавадарци 3, Гостивар 5, Гевгелија 1, Струмица 9, Крива Паланка 3, Радовиш 6, Кочани 10, Пробиштип 3, Берово 1, Валандово и Виница по 3, Делчево 2, Свети Николе 5, Кичево 2, Неготино 1. Во болнички услови се починати двајца пациенти од Прилеп на 80 години и од Велес на 54 годишна возраст. Денеска Институтот за јавно здравје регистрира 158 оздравени пациенти. Досега во нашата земја се направени вкупно 188.777 тестирања на ковид-19. Вкупната бројка на ковид дијагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 17.977. Бројката на оздравени пациенти е 14.959, на починати 739, а во моментов бројот на активни случаи во земјата изнесува 2279.